Па добро е да ви информирам дека ова беше прва средба на представниците на опозицијскиот фронт после локалните избори, предпоставувате од оправдани причини. Значи, имаше период на консолидација на стожерната партија во опозицијскиот фронт, следуваше после изборите конгрес на партијата, избор на нов председател. Се уште е во процес изборот на сите тела на партијата, значи следува сега избор на извршен одбор, уште подпредседател и заменик председател и така натаму и така натаму. Значи, имавме можност да разговараме за сега и да се координираме со председателот на Социјалдемократскиот сојуз. И сакам да ви пренесам дека заеднички став на сите, вклучително и на председателот на Социјалдемократскиот сојуз, е дека фронтот треба да продолжи да функционира, да биде посилен, да се обидеме да анимираме целокупното опозицијско расположение во Република Македонија, не само овие партии кои што се тука, значи оние кои што дојдоа денес представници на партиите јавно отворено кажа дека остануваат во фронтот, но ние сите заеднички констатиравме дека опозицијското расположение во Република Македонија е многу поголемо од колку што е представено денес во опозицијскиот фронт и тие желби таквото расположение треба се анимира, да ни се приклучат другите кои што исто така мислат дека ова влада ја води Македонија во погрешна насока, што е дефинитивно се покажува и со условите за живот, стандардот, меѓународната позиција, човековите права, медиумите, демократијата, сето тоа оди назад. Ништо од ова што спомнав не оди напред. Значи, едноставно, после комплетирањето на ракоството на Социјалдемократскиот сојуз, тоа веројатно после првата седница на Централниот одбор, која ќе се избере и извршен одбор, ќе се направи платформа за функционирање на опозицијскиот фронт во нови услови, во отсутство на неколку политички партии, вам добро познати, кои што не се повеќе членки на опозицијскиот фронт. И тогаш многу поотворено да се договориме на кој начин сите ќе партиципираме во функционирањето на опозицијскиот фронт, се разбира со најголемо влијание на стожерната партија, исто така за вас познати причини.